Тенисаниве улици на старата Скопска чаршија се глуби само преку ноќта. А некогаш, по оваа калдрма, ноќе и дење се точеле кервани што разнесувале на исток и запад разна стока изработена во Скопје. Скопје, уште под Византија, Турција, Србија, представувало јак административен и стопански центар. Старите патеписци од 18 и 19 век бележат дека во Скопје имало 2150 дуќани и 10.060 куќи. Големите магази, старите ќепенци, железните врати се сигурен доказ за бујниот трговски живот во Скопје. За најчиството представувало најважен дел за тогашното стопанство, бидејќи од него живеело скоро целото градско население. Ана ја познавам од кога знам за себе. Таа е машина за авантури. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Актери сме и двајцата, али никогаш не сме соработувале. Љубовитни сме, но секогаш за различни работи. Моје станите. Јас задоволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занетчиски дуќани. Одиме на кул местенца за селфиња, рилсови, бараме нови перспективи на старите приказни. Од дома, правец кон сите соседни држави. Чудесни луѓе, природа, култура, музика, традиција. Се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. Нова патување има место за сите. Возбудливи авантури кои секој треба да ги доживее. Добре дојдовте во нашиот отворен круг. Ова е Радиус. Кој е? Ајде. Се договоривме да не го оставаме клучот на врата. Да помогни ми? Не можам, кичмата ме боли, не можам да требам тешко. Види, пази. Шо е тоа? Леле, кај го најде ѓубре ожити се? Прво не ѓубре, винтиџе. Абе се ова винтиџот окей, ама може да се договориме да го чуваш од твоја соба, оваа заедничкава да ја чуваме за неутрални работи, ја? Ова PlayStation-ов неутрален е? Ја ти го пипам джойстикот? Па пипиш. Ајде се. А ова беше, ти сега го најдова. Почна да се занимаваш со дрвосечава на шара, а? Не. Зашто ти е ова? Косплей на Крали Марко? Не опипај тоа. Бе, планира да снимам влог, ама сега веќе не сум сигурна. Сварно? Многу сакам да глумам во акциони филмови. И многу луѓе ми кажале на улица дека имам фаца коза негативец, ја може и позитивец. Тоа не те болеше кичма? Можам у ист филм да играм два лика. Близнаци. Пример. Сакам да снимам влог за патување. Онаков како модерен патопис. Ева кажи ми, колку време немаш напуштено радиус од 4 километри, например? Па бев. Не, окей, од 1 километар. Завчера бев да земам пица, например. Пошто нема деливери, ја нарачав. Не, уствари испадна дека имаат. И излезе од дома? Не. Епа тоа сакам да ти кажам, многу време проаѓаме дома. Тоа е целата работа. Треба да искочиме и да истражуваме малку околу нас. Знаеш колку убави работи има да се видат? А зашто да искачаме кога се имаш на интернет? Не е тоа така како што мислиш ти? И текна што све може да каже интернетот. Например, за пеперуткава ќе ти кажеше... Шо ќе ми кажеше за пеперуткава? Ова е сребрена пеперутка и од баба ми наследство и е скршено крилцето. Па зашто ова го чуваш, бе, така ќе го поправиме? Па непоправливо е. Чекај, Вана, бе, чекај, бе, батко, ти знаеш што треба да направи, уживај, дај. Прва авантура на влогот. Ја имам чувство дека ти ќе ми узурпираш и ќе ми искривиш цела идеја. Не. Те молам, сврти се. Ана. Прва авантура на влогот. Потрага по изгубеното крилце на пеперутката од бабата на Ана. А каде планираме да ја направиме таа потрага патеписецу? Убаво прашање. Значи, постои една ливада каде што има и други сребрени пеперутки. А таа ливада се наоѓа во срцето на нашата метропола.
Ова е град на измешани култури, раси, народи. Се меша старо и ново, урбано и традиционално. Овде поминале римјани, византици, турци, срби, бугари, германци и сите си отишли. Нека им е среќен патот. А ние што останавме тука, па и не ни е толку лошо. Некогаш магичен, а некогаш неподностив. Од град во кој сакаш целиот живот да го поминеш, до град од кој едва и чекаш да си заминеш и не заминуваш. Градот на кој пожари, земјотреси и војни му оставиле лузни, но се уште живее и диша. Освен во зима. Ова е влезот на чаршијата. Слуши само како клокоти. Друго клокоти, јас сум гладен. Ајде полека, да тргнем, а? Ајде. Ти сигурен си дека знаеш каде одиме? Ти што мислиш ти, Кристофер Колумбо, кога го истражувал Атлантикот, ти мислиш, он знаел кај оди? Не, појма немал човекот. Он си мислел дека е таму негде во Индија. Ама што е важно? Важно е дека го водел инстинктот и чувството за авантура. Тоа е важно. Не, важно е дека ти се споредуваш со Кристофер Колумбо. Ако не најдеме тука филигран, нема нигде на друго место да најдеме. Тука негде? Па во еден од 2185 дуќани мора да има. Колку? Таа брои 2150 дуќани. Тука има плоштади и пазари, со сводови и куполи. Од сите најубави се чаршијата на безазите, чадорџиите, папуџиите, бојаџиите и ткајаџиите. Сокаците им се чисти и калрмисани. Секој дуќан го красат зумбули, темјанушки, рози, босилек, јорговани крин во вазни и сакси. Тие, со својата миризба, просто го опиваат мозокот на посетителите и трговците. Ќе рече Евилија Челебија за скопската чаршија. Во Евлија сутапа од пишување. Ние денешниве не знаеме збор да врзаме. Не, драга моја Ана, Евилија Челебија 40 години патувал по Отоманското царство, нозете ги оставил. И после секое место кое го посетил, навечер седнал со перото и пишувал. Оле блогер као нас. Добро, не блогер, али патеписец, може да се каже. Патеписец. Тука има образовани и многу честни луѓе. За време на летните жеги, сиот скопски пазар личи на багдадските сенки, зашто сите негови чаршии се со надкривени капаци и сводови, како во Сараево и Алеп. Чаршиските антикварници се портали за патување низ времето. Тука гледаме како се пластела историјата. Ама Во овие времиња, чаршијата била место на заговори и заседи. Низ овие сокаци се готвеле илегални акции, се ткаеле планови за надмудрување на непријателот, се ковале соништа за слобода и просперитет. чаршијата е тивка. Чаршијата е шарена. Испреплетените улички и мистериозните куќи и дуќанчиња биле градско засолниште за припадниците на народно-ослободителната борба, а чаршискиот лавиринт – идеалната комуникацијска инфраструктура. Во непосредна близина пак, на камениот мост имало куќа во која била сместена првата илегална работилница за оружје, муниција и диверзантски материјал. Ти на почеток рече дека имало 2150 дуќани, така? Горе-доле толку има. Вели ти е блогот стар или повеќето дуќани затвориле? Никој не ке да работи физичка работа, сакаат сите директори да станат преку ноќ. Епа не може така. Ајде, крилце нели баравме? Чекај. Видја. Абе, ти има ред у чаршијата, ана? Значи, прво се почнува со кафето, а сите го знаат. После локумче. Ки си земе ту гол, ајде. Кафе to go. Абе, мене баба ми пакува ту гол. Па мене не ми пакува. Ајде. Ова од дружа лимунада? Фала. Вакво кафе ти гарантирам немаш проблем. Се знае, турско кафе се пие у турска чаршија. Така? Честитки. Ретко добро кафе. Треба да почнеш малку повеќе да ми веруваш. Ова на песок се прави? Да, бе. Ова е еспресо на чаршиски начин.
пред шпоретите, плинските, електричните уреди, кафето се правело на песок, како што го прави Чичко Бурхан. Татко ми работеше, кафе печеше и мелеше. Од тоа мерак ми остана. Ова го има само во Турска, во арапските земји. Ова турски песок? Да. А која е разликата меѓу ова кафе што се прави на песок и обичното, да речам, турско? Разликата е што обично ќе направиш на рерна или на плинско, многу е брзо, за 3-4 секунди бидува кафето. А ова е малце побавно, тоа го и шмекот не го губи и вкусот останува. А како реагирате ако некој вас ви побара to-go кафе? Што ќе му речете? Немам. Нема? Кога ќе ми извадам вака на овие фиџанчи или други модели имам разни, опа, одма таа застануваат, ајде да пробам. Тие постарите што порано доживеале во чаршијата, што пиеле кафето, вика не поврати за 40 години на нас. Ајде видиме кој побрзо ќе освари кафето. Ај ти пази да не се повредиш. Времињата се менуваат, ама кафето останува да е најверен пријател за муабет. Ти гледам еден долг, макотрпен пат. Каков пат? До каде? Пат до продавница за филиграни и пеперутки. Чаршијата била број 1 место за doing business, што би се рекло. Занаетите биле категоризирани по имињата на улиците. Бакалската била дел од покриената чаршија. Имало и кафтанџиска, железарска, попинчарска, казанџиска, туфекџиска, чучиска и други чарши, да не ве замарам. Сеа? Чекај бана, не трчај. Треба ти дам лево или десно? Да побараме. Сакаш да се раздвоиме? Еве ти оди на еден пат, јас ходам на друг пат и така може би полесно ќе ја најдеме, па кога ќе стигнеш ти до местото може да ми се јавиш. Е, добра идеја. Ајде. Супер. Не. Ај добро, ти иди натаму, јас ходам на другата страна. А кај да одам јас? Слушај си го срцето. Е, па добро, така кажи. Е, па така да си... Си го слушам срцето. Значи, по оваа улица се помалку и помалку има занетчи, се повеќе и повеќе угостители. А можам да замислам како мирисало некогаш на чоја, на кожа, на секакви работи што може да се прават рачно. Порано во чаршијата имало разноразни дуќани. Ама сега главни се угостителите. Кебапот ќе да сегден из Балканот. Ковачкиот занает е во изумирање, но се уште има ентузијасти кои работат наспроти времето, во кое потребата од ковачи за жал е се помала и помала. Колку ковачи има во Скопје? Моментално сме само тројца. А вие кога почнавте да се бавите со ова? Прво работеше дедо ми, татко ми, јас сум последна генерација, да кажам. Четврто колено? Четврта колена и може и последно колено да биде. Мене, дедо ми кажуваше дека по овие улици, и кај што газам јас сега моментално, некогаш газел Јосип Броз Тито, Селма Хајек, Хилари Клинтон. Добро, сега не знам дали точно по тој редослед, али што е поважно, газеле уште појаки фаци како Елиф Елмас, Чичко Славе Билбил. Дуќанот за музички инструменти Гиевски се наоѓа на улицата Евлија Челебија. Тука се од 1957 година, но занаетот во фамилијата Гиевски е постар за барем неколку децении. Колку време постои Дуќанов? Дуќанот постои од 32 година. 32. Скоро 90 години. Ова е национален наш инструмент, се вика македонска тамбура. И што е карактеристично за овој инструмент? 4 жици е. Карактеристично е што се свири на едната жица, на долната, а другата се чука само. Татко ми е со елекот онде, со белата кошула, 41 година. Татко ми почнал да го учи занатот од 32 година. Значи, од тогаш до денеска Дуќанот постои во чаршија. А немате некои такви научари реша за заштита, за сонце, за огин? Нема. Ова хипнотизира огано. И по целен како хипнотизира Така, да. Е, сега ова. Може да пробам? Слободно? А има жени ковачки? Не. Познати во историјата? Силни жени некои? Не сум слушна. Не, а? Ево ова е чаршијата, убава, полна живот, полна енергија. Ево имаме и по некој турист. Ти тука си? Кажи зошто ме остави и ме облиз
Натежен е човеков. Има потенцијал. Се надевам не буде ви премногу. Ајде предменете тоа. Само што се заграфана. Ајде, Ќе свирам тука пред продавница. Многу ви убав дуќанот. И вие сте убав. Ќе ти раскажам, секи ти раскажам. Ајде, пријатно. Бе ти сигурен си дека ги знаеш сите улички на памет? Јас сум ти чаршиско дете, Вана. Знаеш дека почна да ми расте малце ентузијазам дека ќе го најдеме? Дритон секако пак исчезна, што и не е така лошо, затоа што некако се соживеав со чаршијата. Сигурно ќе преживее и без мене неколку часа. Што би можело да му се случи? Баш тажно што пропаѓаат вакви места. Луѓето се понавикнати да одат во трговски центри, него да прошетаат вака по улици и да си купат нешто од чаршијава. Еј. Чувството кога ќе се изгубиш по малите сокачиња на чаршијата е убаво. Одеднаш од гужва настапува тишина. Го слушаш шепотот на историјата како одекнува низ цидовите. Секој чекор низ овој лавиринт од камени и тули е ново откритие. Мракот полека, но сигурно ја трансформира чаршијата. Тензијата расте. А пеперутките во стомакот ќе заменува чувството на страв од непознатото. Или може би е само неизвестност. Каква чаршиска магија ме чека за даголот? Тоа памет ми извади. Што правиш со греблото, Ана? Абе, скара да не правеше? И ти друси играш овде градинарство? Мене една другарка ми пиша и мислам дека знам каде може да најдеме филигран. Филигран? Па филигран. Времето во чаршијата тече поинаку и 5 минути магично стануваат 20. Зошто? Затоа што секогаш ќе сретнеш некој познат. Ќе си помоабетите, а може и заедно да залутате низ ановите и јамамите. Ирина Тошева е млада модна дизајнерка, која со својата последна колекција прави камбек на вистинскиот сјај на чаршијата. Добро, како ти текна да работиш со јорган? Па искрено и случајно шетајќи низ чаршијата, го видов јорганџискиот дуќан, си влегов, си направив муабет со него и на крај му кажав дали сакате да се работуваме. Секогаш наоѓам некои интересни начини што се од минатото да ги преведам на нов и модерен начин и да ги направам атрактивни за новата генерација. Според тебе што фали? Треба ли повеќе младите да се заинтересираат или треба маркетинг? Мислам дека и самите занечи треба повеќе да работат на маркетингот, а можеби па и домот за занечи да им пружи некоја поддршка. Не само да седиме и да се жалиме како нема работа и никој не го интересира, туку баш да смислиме некој начин како тоа да го направиме атрактивно и интересно, затоа што луѓето и купувачите се секогаш тука. Само треба да знаеме како ги најдеме. Ако би ја опишала чаршијата како човек, како би изгледала според тебе? Би рекла дека е некој интелектуалец, кој многу видел и многу прошетал, некој кој го врзува старото и новото, остава простори на новите млади генерации да го покажат тоа на нов начин. За линијата Зина, инспирација и се самоодржливоста и материјалите, кои треба да бидат природни на телото. Барем така ми кажа, сега јас не знам.
што сега значи бараме професионал и треба да најдеме улица што се вика Европска. Тебе ти тргнала со чаршијава. Ја мислев бараме филигран, али... Ирина не упати на кај органџијата. Го бараме дуќанот професионал на господин Али Халили, последниот бедем на традиционалното јорганџиство кај нас. Во Скопје и во Македонија сум едини занаќија јорганџија. А колку генерации сте јорганџи? Јас сум моментално трета генерација, дедо ми, татко ми и ја. Нема четврта генерација? Не, никој не сека да учи ова. А имате некој чирак? Домна занајчи тука имаше, вика, али да ти донесам некој, вика, ки ти платиме државата, вика, да го научиш. Викам, донесете, мило ки ми биде. Штета што имаме друга мисија, инаку ќе останев да учам јорганџиство од Чичко Али. Со надеж дека ќе го најде вистинскиот наследник на занаетот, конечно трнавме кон филигранот. Добро. Со мали паузи по пат. Ана. Еве го местото. Ај се, не се. Ова е ресторанот што ти го зборам. Ајде. Бе, нема шанси не ти јадам таква храна, дали си ти доволен. И шо ќе јадеме сега? Ова е менемен. Што? Менемен обично се јаде за доручак, како манџа од пиперки, домати, јајца. Лахмаџун, на здравје. Teşekkürler. Ја мислам дека ти треба да јадеш прво лахмаџунта прво. Лахмаџун. Да. Зимаш лимунот, го цедиш вака врз марулата. Добро. И сега ова го пакуваш целото, како ролатче. Многу би се допадне. Нели? Ау! Прав гурман во секое време знае каде да ја најде највкусната храна. Сега прав гурман со човек што бута што стигне, не е иста работа. Не те училе тебе дека кога јадеш не треба да збориш? Еве го бе? Па еве ти филигран. Мислиш ки има тука? Ајде, Оригинал. дојди. Добар ден. Здраво. Здраво. Вие правите филиграми, така? Па мислам дека е очигледно, Ана, така? Вие правите пепирутки од филигран? Правам, да. Дуќанчето за накит Морфо е во собственост на Александра Атанасовска. Нова приказна, ново печена занаетчика. Филигран е уметност која што се работи од сребрени жици со помош на пламен. Од кај потекнува зборот филигран? Филум, што значи нишка, и од грам, што значи топча. А што ти тегна тебе да се бавиш со филигран? Јас студирав архитектура и на сред студирање ми излезе еден курс за филигран. Еден месец траеше курсот и тоа беше сосема доволно време за јас да се заљубам во филигранот и во сите опции кои што ги нуди среброто. Мажите, например, носат филигран или е глуп? Носат и алки, и манжетни, и пинови на сакоа, еве некои обетки носат. Ова е сон на секој пироман. Кажи ми, има доста вака млади луѓе како тебе што отвараат дуќани во чаршија? За жал нема, меѓутоа мислам дека интересот е се поголем. Колку повеќе се работи филигранот и е позастапен на нашата сцена, толку повеќе луѓе некако се интересираат да почнат да го учат занаетот или да им биде хоби. Да, ние не си крадеме занает. Знаеш дека можеш да кажеш дека учиме занает, не мора да крадеме занает. Не се вика учиш занает, се вика краде занает. Кога сме веќе кај филиграните, да ја презентираме мојата. Фамозната пеперутка на Ана. Да. Ова е тој тип на традиционална пеперутка. Според полнењето, мислам дека е изработена во Призрен. Призрен? Призрен? Призрен, а? Мислиш таму ќе најдеме? Ти гарантирам. Имам баба таму и она цело време носеше такви пеперутки. Јас стварно многу добро си продав денес у чаршија. Некако има некој посебен шарм, некој... Па дури и со тебе. Што ми се влечеш ко полжав некој. Зашто бе што ми фали? Ритон! Не треба вечер да стигнеме у Призрен? Драги гледачи, како се вика? Како што можевме да си предпоставиме, мојот пријател Дритон се успа денес и
Најверојатно нема да тргнеме брзо, ама тоа само докажува дека вашата... Јас се извинувам, ама мислам дека не си до крај спремна. Ке те чекам кај колото. За ова патување ни беа потребни 2 лични карти, неколку термоси кафе и чистата волја на Дритон да го напушти прво креветот, а потоа и физичките граници на Скопје. Времињата кога тешко се стигаше до Призрен се позади нас. Али буквално позади нас. Нема 5 минути како предавме граница, Патов спие, али преде. Легендарниот Качанички пат. Челебија на своите патувања околу 1660 година пишува дека името Качаник го добил од турскиот збор Качанлар, кој се однесувал на бандити кои работат во Скопје и го користат регионот на Качаник како засолниште. Четворица пожртвувани и посветени градежни работници го градат ова монументално дело толку долго, што најверојатно веќе самото по себе е кандидат за историско наследство под заштита на УНЕСКО. Од нашата страна патот е малку рели. Од другата страна малку е формула. Патот кој го возиме брои цели 13 мостови. Ако ние сме навигнати на дефекти, спора изградба и општо броиме светлосни години додека да ни се деси нов автопат, се чини дека Република Косово е неколку чекори понапред во оваа трка. Не можам а да не се запрашам што би напишал Евлија Челебија денес за Призрен. Да постоеше магазинот Forbes во Турско, Призрен би бил на листата топ 5 трговски центри во Османлиската империја. Албанци, турци, срби, евреи, власи доаѓале тука по работа. Се мешал народи од сите вери и националности што дотогаш живееле на нашата пенинсула. Во истата педа земја се граделе и џами, и католички, и православни цркви. Што правиш да напиеш од водата? Да бе. А знаеш дека има легенда која вели дека кој да се напие од водава, ќе се мажи или жени во Призрен? Ако бе што ми фали да се мажам? Да, ама ќе остане тука за секогаш. Че, за секогаш? За секогаш да останеш во Призрен и нема излегување. Тоа нема ништо лошо во тоа да останеш во Призрен, али? Ајде. Дека е лоша. Може тука ќе се појави принцот на белиот коњ. А още вртет че ме пикту и масани мет. Мартошен Призрен, а тоа? Вистина? Вистина, ти реков, еве, потврди. Да. Така да се стикаат со тебе. И како што би рекол секој наставник по географија во основно училиште, поради поволната географска местоположба, Призрен бил главно собиралиште за трговци и за нечии од целиот Балкан. Скоро филигрански, тука се испреплетуваат времиња, култури, религии, народи и архитектури. Ана, тишина во последната клупа. Уште на самиот почеток на авантурата, Ефени Дритон остана гладен. Треба да земам славоле нешто? Не. Ајде малку да се освежиме. Па реши да се почасти себе и својот ортак со призренска традиционална храна. Седнавме на ручек со Нафис Локвица, познат фотограф и снимател од Призрен. И што е разликата измеѓу призренски и скопски кебаб? Тоа е тајна сваког мајстора. Кажеш интересант, крет Балканин хаат скара, по што кушака менуира на вет, ndryshe skara. Pa, si cili për vetin e thon, na jemi ma e mirë. Pa, a si cili e ban për fshin e vet? Po, vetëm Prizreni nime është ma e mirë. Pa, nime është ma e mirë. Mi Balkan smo mešani. Dobro. Mi smo miks, tako nam je i kuhinja miks. Храната во Призрен е скоро иста како во Скопје. Скара овде, скара онде. Ова колко е добро! Да го прашаш филигран, кај може да најдеме? Филигран? Вкусам дека... Имамо добре занатлија филигрански. Да? Бараме да ни го поправат ова. Ни треба некој да ни догради плюс уште крилце или... Може. Призрен е
jako star grad. Preko 2000 godine je Prizren star. Imate džamije, imate crkve, imate sinagoge, imate петке, имате мостове. Не е само храната, туку градов навистина ја дели истата магија со Скопје. Сличен е мирисот, тесните улици, слични се и занаечиските качиња кои изникнуваат од секаде. И тука, како и во Скопје, има места кои служат како прибежиште во моментот кога ќе посакаш да се тргнеш настрана од зуењето на чаршијата. И finally, имаме вистинска идеја како да го поправиме филигранот, благодарение на Чичко Нафис. Дуќанот што го бараме, навистина има описно име – Филигран. Во него е и работилницата на сопственикот Башким Тееци, кој работи со филиграни веќе 40 години. Ka pas tregu që jem që përpara këtu ka pas rreth 50 dyqane me filigrana, është e vërtet? Po është e vërtet, edhe pse gjysha ju ka me siguri ma e më shumë e iman gjanat ma tepër men kalumen, po unë si këtë moshë që jam, e di që Prizreni ka qenë në burim ama e zejës filigranit për shkak pozitës strategjike tregtare që e ka pasur prej korrave të lashta. Do me thonë, ka qenë për Ballkan ka qenë burimi i filigranit këtu në Prizren, apo? Po, ka qenë kooperativa ku ju ngjive në fillim kur është formuar me 1946. Me 1946 ka lidhur ideja për rihapjen e një punëtorie ashtu të shprehna, ku janë mbledhen disa mjeshtra dhe me vetë kontribut i kanë pru mjetet themelore të veta, danet, gërshërt, pincetat, edhe kanë startu për herë të parë zejën e filigranit këtu në Prizren. Edhe kemi pasur shembull filigrani, domethënë kur ka startu me 5-6 vetë, 7 vetë, domethënë themelus, mande është rrit numri deri në 145 punëtori kemi pas në kohrat më të mira, domethënë këto po flas për periudhën para luftës të fundit në Kosovë. Većina nismo radili sa zlatom, jer tad je bilo drugačije vreme, imali smo radnje svugde u ex-Jugoslaviji, u Primorjima, recimo i u Skoplje smo imali isto, ali to je bilo, kažem, ovo vreme prije događaja. Kako se викаше ова? Флютра. Флютра? Имаме на флютра. Од баба ми и се скрши крилцето. Има ли начин како да се поправи ова? Svaki proizvod koji je 100% filigran može da se popravi i da se uopšte ne razume da je to je popravljeno. Da. Сепак вредеше што дојдовме, браво! А ти кажав, Ана? Господин Башким вети дека ќе го поправи крилцето на пеперутката, а за во меѓувреме имаме многу добра идеја. Со Дритон се договоривме да направиме еден челендж кој ќе направи поубав филигран. Големи се шансите Ана да тепа во тој дел. Чичко Башким ни покажа како се прават филиграни. Има надеж за мене. Мене ми е битно да биде поубав од неговиот. Има и втора рунда. За половина час? Да го продадеме. Мислам дека јас имам предност. Награда не смисливме. Па тоа ти треба да смислиш, а веќе ти смислив казна. Што чуеш толку многу, од кај знаеш дека ќе победиш? Ја не знам, јас сум сигурен. Имавме среќа Башким да ни го поземи алатот и да ни покаже неколку финти како се прави филигран за толку брзо време. Ова дело е безценето. Правено е од љубов. Па јас направив едно цветче од филигран. 300 евра можам да извадам од ова. Ајде ќе видиме, коди на аукција секако. Верувам дека противникот не требаше да се зафаќа со овој предизвик. Моја задача е ова сега да го продадам и... Верувам дека ќе изгуби, се разбира. Meridita, filigran? Filigran? Would you like to buy a filigran? No? Would you like to buy a filigran? Filigran, huh? Was ist das? It's gonna be great on you. Sost? Nici euro. What? 30. 1 euro. Ah, amazing, pure silver. Amazing, but I don't play like Mirdita, would you like to buy a filigran? No, thank you. No? Are you interested in buying a very good filigran? How much is it? 100. It's unique. It's very, very unique. Very rare. Original. One of a kind.
This is silver. Pure silver. Ein bisschen Deutsch. Deutsch? Ja? Kannst du? Nein. Юлитем, Адони меблени букур филигран. Адони меблени букур филигран. Оригинал. Лет евра. Мебле букур филигран. Мирдита. Юлитем. Юлитем, Адони мебле филигран. Мирдита. Адони мебле букур филигран. Несецен. Несецен. Букур филигран. Ничи евро. To. О. Ти не го даја. Супер се лежиш тука, се уживаш, како конј некој трчам од преска и се игравам, пловам. Ти мислиш ја лежам, ништо не работам? Не бе, Ана. Ај сега дојди седни тука, да направиме едно селфи со победникот. Стварно го проверам? Да. И за колку го проверам? Па, $2,5. Еј, за $2,5 можев ја да го шипнам. Лузер. Откако го изгубив предизвикот, следува казна од немилосрдниот противник Ефенди Дритон. Ми беше наложено да измелам брашно во старата призранска мелница. Во оваа мелница брашното се добива со мелење меѓу два млински камена, од кои едниот е подвижен. За на крај, од фино прашкастата материја да се направи награда за Дритон. Потоа со брашното да изработам и да му сервирам уште една висококалорична закуска. Се надевам дека на гурманот ќе му се свиѓа. А салати? Посе изгледа сите кафани, лахмаджуни, кебапи, баклави, донери, дуруми, кафења, пидеа, тулумби, падобранци, бози, кадаеви, на крај сепак се исплатеа. Господин Башким успеа да ја среди пеперуткава, а не се ни познава дека некогаш била скршена. Конечно да кажам дека ние ја завршивме пеперутката, челенџът е комплетно завршен. 2 пати изгубив, меѓутоа тоа не ме обесхрабрува понатаму повторно да го челенџнувам овој мој пријател овде. Тешко тебе, Ана. Уште една неосвоена локација од градот Призрен и уште една шанса да го убедам Дритон за реванш и факултативна активност која не вклучува јадење. Како реванш? Рове, ги гледаш луѓе нагоре? Да, и шо? Ај се тркаме кој прв стигне, победува. До таму горе да се качиме. Да бе? Сега сам се јадев мало. Е, добро бе? Не можам, многу се најеб, се прејадов. Се плашиш? Еј, виња. Ајде. За колку време? За 15 минути. Сигурен си? Сигурен сум. Ајде бе 15 минути. Еве го пуштам тајмерот сега. Го пуштам тајмерот, горе се гледаме на врво. Ајде. Добро, како? Едва, Јана, не прашувај, нозете ми падна. Идев од таму, идев од долу, се качував. Да, водаш, дај ми мене ти се. Од кај идеше? Од долу идев, од ваму, од десно идев, се качував нагоре. Ке сотрам, чи ми се. Додека нашето кале со години скапува напуштено, призренчани секојдневно уживаат во убавините на нивното. Мајате каљас, улјам прантопи те хекурт, те ветер ме шекуј,
и цели Шербен për të lajmëruar iftarin e Ramazanit. In front of me lies Prizren immersed in greenery from which come the minarets of more than 20 mosques that dawn and shine as long arrows directly towards the sky. Гледам и сино од католичката црква, и црвени цигли од православната, и кривата, брза и пенеста река Бистрица, како ја снимува низ џукадинските полиња се до подножето на Паштрик. Ја гледам зелената гимназија и кровот на својата куќа. Вака го опишува пейзажот на Призрен светски познатиот глумец Беким Фехмиу. Ептер ми се свија градов, ептер ме потсеќа на Скопје. О, види го. Камени мост, мини, чек. Кебапчиња, чек. Црквички џами, чек. Чаршија, чек. Чаршија има секој град на Балканот. Тоа е нешто што не спојува. Што ги спојува сите култури. Длабоки мисли, Дрито. Трансплантирана машина за чукање, до сега не типкал љубовно писмо. Ова трансплантирана машина за чукање, до сега не типкал љубовно писмо. Чукам по старите возбудени дирки, приближно 90 удари по минута. Чукам по старото механичко срце, пулс масажа, адреналин. Пулс масажа, адреналин. Пулс масажа, адреналин. Пулс масажа, адреналин.